како во цела држава и невработеността во Струга исто голема, покрај ветувањата дека ќе се отворат фабрики, зоните се отвараат, фабрики не идат, остануваат само на ветувања. Во Струга долго време, можам да кажам десетина години, слободно да кажам дека едно камче не е ставено или не е сменато, овие 10 години е исто. Вработувањата, социјалното, знаеме како оде вработувањата во цела држава, па и во Струга не сме ние имуни, со партиски книжки, со без разлика на квалитетот, без разлика на образование и структура и знаење, и вработувањето е на тој начин, и знаеме со такво вработување, имаме трула администрација, нефункционална, што не може да излезе во пресред на барањата на граѓаните и воопшто на општината. За поконкретно за мојата професија, значи за наставниците, ние сме све повеќе и повеќе деградирани. Деградирани сме на тој начин што со екстерното оценување, што за еден час не оценуваат преку учениците, што го кажува дека било пракса сег, дека нигдека не е пракса. Лично јас сум биден на семинари обуки за квалитетно учење во Португалија, европски семинари, кои го кажав нашиот проблем со екстерно оценување, се чудеа и не мога да веруваат дека постојат ваков модел на екстерно оценување. За пример можам да кажам таму дека тие имат екстерно оценување на дворешно проверување, ама за рангирање на рангирање на училиште, најдобро училиште за проверување на програмата, дали е таа соодветна. Еден исто ми остана од Шведска, исто колега наш професор, не праша, шо ако програмата ваша од бирото не е соодветна за годината? Шо ако тие сгрешиле? Како тебе може да те казнат или да те наградат на некој начин? Значи, тоа е страшна работа. За друга работа, за правата, ние сме организирани синдикално. Знаете, во последно време актуелно е СОНГ. Јас членувам таму и сум председател во моето училиште, кај што работам во синдикалната организација. Ние подпишавме договор за неказнување, подпишавме за нетерање на работа за 2 години, но на крај испадна дека договорот туту не важи. Значи, страшна работа, први од одговорноста, кој одговорен човек, министер, да подпиши нешто за една година или за 5 месеци да не важи то. Тоа е страшна работа. Како може да се верува на такви луѓе, што за толку кратко време го менуваат мислењето и викаат сега утре ќе ве казнуваме за некоја работа, што мислам дека е, не ни треба да постојат. Начинот на оценување, начинот на екстерно, на интерно оценување, начинот на матури, што вистина е страшна работа. Колку реално може да се спроведи то, мислам дека од искуство не се спроведува реално доволно во училиштата. И тоа е во главно проблемите во нашето живење. Младите поготово што се вработуваат партија, си поштуваат партијата како не си вработените, не си ги поштоват личните интереси и мислења, ги поштоват интересите и на партијата што ги вработила. Тоа е, мислам, најстрашна работа. Сите сакаме во своето место да живееме убаво. Нема, мислам, дека човек и во секој град и во секој општина да живее убаво. За во Струга, лично како граѓани на Струга, што сакам да придонесам колку што се може, сакаме нормално да имаме туристичко место, сакаме да имаме добра туристичка сезона, да се испромовира градот добро, позитивните страни. Ние сме близко, имаме вода, многу убава, што е многу близко во градот, што не треба да се патува. Имаме добра храна, имаме планини многу близко на 15 километри, да се развие тој туризам меѓу езеро, планина, добра инфраструктура. Тоа е, за некои места ќе се чудат луѓето како ме да зборуваме за инфраструктура. Ние во Струга можеме да зборуваме за инфраструктура. Патиштата ни се лом, тешко се пристапни. Сега прв пат ги означија пред не знам колку месеци, ги не знаја. Не можеше во Струга да влези некој, не може да излези од Струга ако не е од градов. Или со помош на некој сограѓанин мој да му помогне да излези во Струга. Па уредување на парковите, па отворање
некои забавно културни манифестации што моментално мислам дека и тоа е замрено, почви некоја се иницијатива имат од некои невладини организации, го потикви граѓанството за позитивно размислување. Мислам дека тие се во моментот што ми текнува некои работи на брзина, што може да имаат подобро да се чувствуваме во еднаш град.